Здраво Македонија. Поради правилата и законите поврзани со изборите, вечерашната емисија мора да трае само 76 минути, што значи за воведот имам неколку минути, поточно 4, и да не ви ги трошам попусто. Од утре ќе смислиме алтернатива како воведот повторно да трае колку што сакате, а тоа е бесконечно долго до 8 мај. А изборите доаѓаат и на нив експремиерот призна дека било логично луѓето да не му веруваат. Денес ќе ги чуете ветувањата на СДСМ и коалицијата за европска иднина. Во наредните денови ќе слушате и многу други ветувања. И повеќе од јасно е дека граѓаните нема да се сигурни кој може да го исполни своето ветување. И дали овие ветувања се реални или не се. Како не се сигурни? Па луѓето кои им ветија дека нема да менуваат име, да шиткаат идентитет, им ветија Формула 1 стази, автопати, фабрики за автомобили, зашто и уште не и така на така. Сигурно овие луѓе може да ги исполнат своите ветувања. А ако не ги исполниле, да гледаме напред, вели таче. Ја знам дека овој пат не е лесен и дека Европската Унија не е секогаш фер со нас. Лично го имам искусено и знам како е тоа чувство. Знам колку е голема е и фрустрацијата, и ја гледам и ја чувствувам често меѓу нашите граѓани. И точно е, не постои земја која повеќе направила на незиниот европски пат. И точно е, можеш и поинаку, но сето тоа е во минатото. Ние мора да гледаме напред. Мора и покрај се да не се откажеме од тој пат како што се откажавме од името, идентитетот, достоинството на пример. Еј, сега знаел дека не било фер да не продава како на пазар и тој чувствувал фрустрација. Вау, и најако, вели дека сето тоа сепак било во минатото и мора да гледаме напред. Гледаме де напред до 8 мај конкретно, а за 8 мај ќе не убедува нашиот таче дека треба да биде гласан бидејќи многу работи, а најмногу и најконкретно работел на нови зборови во македонскиот литературен јазик. Да се рапорди напорно за подобро утре да се рапорди напорно, да се рапорди напорно, да се рапорди напорно за подобро утре. Е па со вакво рапордење напорно како да не очекуваш и поголема плата, а и воднос на ветувањата и тоа дали може да им се верува, како да не им веруваш кога покачуваат ветувања на секој недела дена. Нашето изборно ветување е просечна плата од 1000 евра и минимална плата од 600 евра. Ама тоа е ветување кое ќе го исполниме и знаат граѓаните. Во наредните 4 години просечната плата ќе достигне рекордни 1100 евра, а минималната плата ќе изнесува 600 евра или 37.000 денари. Едека единствено влезот во Европската унија е гаранција за европски стандарди. Тогаш просечната плата ќе изнесува 1300 евра, а минималната плата 800 евра. Е, е, до 8 мај мислам дека ќе земаме фиктивни 5000 евра плата сите. И како да не ги гласаш? Искрени се луѓето, кажуваат и каква волја имаат и во борбата со корупцијата и криминалот. Имаме безкомпромисна политичка волја со нула толеранција за корупција и сидна волја и борба против секаков вид на криминал. И сидна волја и борба против секако вид на криминал. Ситна волја власт рони, а проблеми немаше само во мозочните хемисфери, туку и во рајот. Првиот митинг на Пендаровски во Прилеп, Стево Пендаровски го помина во друштво на неколку стотици граѓани во публиката, но без, например, носителот на изборната единица Филипче, без Димитар Ковачевски кој отиде на Бајрам да лапа Баклава, без Спасовски и неговата ситна волја. На кратко, Стево во Прилеп беше речи си без целото раководство на СДСМ, сам со слоганот «Нашиот председател». Од трката не се откажува и Пендаровски, тој без поддршка на највисокото раководство на СДСМ ја започна кампањата, во Прилеп го немаше Ковачевски, го немаше ниту Спасовски, Битики, Маричич, Филипче и други највисоки партиски функционери. На митингот кој траеше само половина час, единствен собрати Пендаровски, кој говореше 12 минути, а преди и потоа беше испеана по една песна. На стартот на кампањата остани без човекот на кој бил поддршка во најтешките моменти кога беше прифатен францускиот предлог, лидерот на СДСМ Димитар Ковачевски, тој наместо да го поддржи во Прилеп, отиден нифтар во Сарај. После оваа драма во Прилеп, го имаме и хитот на денот. Во јули 2022 година, стево и јас една жешка вечер многу доцна, седевме заедно сами.

Ете така, една летна, поточно пролетна, жешка вечер, како да се збогува, Стево и тача, и си рекоа довидување. Може би, како најава за настаните на 24. април и 8. мај. Толку од вове длуге, мора да поврзаме, одиме на разговорот во студио, кој ќе биде опасен. Започнуваме веднаш. Вечерното шоу Петашно издание продолжува со разговорот во студио. Напомена, поради изборните правила, оние регулативи на Авмудик, не знам веќе на, на кого се не, има таму некои одредби во однос на посебни информативни емисии, дали во нив смее, не смее да има а, огласи од uh, кампањите на кандидатите за председател на Република Македонија. И бидејќи ние се уште не знаеме дали ова информатив, посебна информативна емисија или не и така. Натака денешната разговорот ќе трае 60 на минути. Од старт да ви најавам, значи ќе биде набиен, подинамичен, со сите прашања на овој бели свет, кои сакам да им ги поставам на моите вечерашни гости, као ќе тераме од утре натака, би рекол еден госпознаја, или неколку раководни лица на uh, uh, регулаторните тела во Македонија знаа, но ќе ви информирам. Секако, значи, ше е на минути разговор со моите двајца вечерашни гости за прв пат во вечерното шоу и за прв пат после долго време во телевизија Алфа. Лјупчо Зиков, добро вечер, добре дојде. Добро вечер. Драго ми е и благодарам на поканата. И вторпат во вечерното шоу Сотир Костов. Со добро ткар, вечер. Жив здрав. Добро ве -добро. Добро, добро дојде. А, Желбата ми беше со вас да ги проанализираме почетоците на, на, на предизборните кампањи. Тоа се председателски, но се чини само на хартија, бидејќи парламентарните избори се поклопуваат со вториот круг на председателските. Започна вчера. Да тргнеме од старт, мене ми се интересни слоганите, вака, влезно. Бидејќи, нели, предпоставка е дека оваа кампања е на голем дол од кандидатите во функција на парламентарните избори, дали, и се практицира демократија. Секој има право што ќе собере 10.000 подписи или 30 подписи од пратеници да биде номиниран за и да има над 40 години и да не е да не е осудуван предпоставо. Не се, си имаме 7 кандидати кои што на 24 април ќе бидат на а, Ливчето по небитен редослед еве Стефчо Јакимовски оди со Храбро за Македонија и коалицијата му се вика а, храбро така храбро за исто исто името да, на коалицијата со Самка Ибримовски и со оваа Интегра. Липчо... Интегра, да. После неколку години повторно се врати на политичката сцена Интегра. Билјана Ванковска и Левица одат со го враќаме достоинството на нацијата. Арбен Таравари, Таравари председател и тука во потпис на вреди како коалицијата претпоставувам му е дел од слоганот дека Таравари како председател вреди. Бујар Османи е европски председател, тоа е неговиот слоган. А, предпоставувам дека е комуниколошки во рамки на кампањата на Дуи, што Али Ахмет ја промовираше, предпоставувам на парламентарните дека ќе не за Русија, да за Европа или да за Европа не за Русија, не го знам точно редоследот. Максим Димитриевски, максимум за Македонија. И тоа ум од максимум е со црвено како потенцирано. А, Стево Пендаровски, нашиот председател е слоганот, на некои билборди доминира подписот эм, стево. стево, да, сакаат веројатно да го домакинат тоа, дека се подразбира, предпоставувам како едно време што правеа кампањи од Пелистерка, дека ако мислиш на кисела вода, мислиш на Пелистерка, може би тие сакаат да нацртаат дека ако кажеш нашиот председател, тоа мора да е Стево. И уште една игра на зборови поврзана со името на кандидатот, last but not least, Гордана Силјановска Давкова, Македонија, повторно Горда, подпис Гордана за председател на э, прва лопта. Како ви изгледаат слоганите э, и во функција на што би го најавувале, дали ги э, осликуваат добро кандидатите, дали пораките се добро срочени формулирани? Па, не можам да кажам... Э, дека не се добро срочени со оглед на тоа прво принципиално веројатно работат тимови во во партиите особено кај овие две три поголеми партии значи ајде другите да речеме повеќе интуитивно а, може би ги направиле паролите а овие пореки кај СДСМ кај ВМРО кај ДУИ кај албанската опозиција кај Таравари а, веројатно се промислени. Значи во тоа, еве да, да почнеме од последната Айде. порака Македонија повторно Горда Горда, горда Сидамска. Да, тоа е пораката на Доналд Трамп кога победи на, на изборите во, во својот мандат. Make America Great Again, мислиш, тој. Да, таа суштина... логиката е таа, uh -huh. значи uh -huh. она што тука треба да се одговори, веројатно у кампањата ќе слушнеме, значи одговор на тие на на тие прашање на која гордост? Се реферира uh, Силјановска и патронот во МРО ДПМН. Uh, ако, uh, например, не е направена дистинција од владењето на Никола Грујески во 11-те години владење на ВМРО ДПМН... Мислиш не? дека не е направена? Па, мислам дека не е направена. Или, или не е јасно направена за граѓаните. Оние да. ја ја јавни препокувања, јавни расправи не, не, не се... Мислам доволни. дека тие тие расправи... Сега, ја не сакам да бидам теоретичар на завери, Меѓутоа мислам дека да, тоа па тоа застана, значи тоа застана втората недела од препукувањата. Значи со, со, та, со тој последниот допис на, на euh, Никола Груевски до Мицковски или до партијата, се не знам добре, како беше веќе. А е, сега тоа реферирање на е, повторно Горда, сега се јас со со нетрпение очекувам кампањата за, да за Лауфа и да видиме на што точно се мисли тоа и во кој дел, и тогаш ќе имаме многу тема за анализа. Добро. Од делот на кампањата на СДСМ, тоест е на председателскиот кандидат Стево Пендаровски, а, нормално е дека кога имате еден мандат от, завр... завршен мандат од 5 години, а, позицијата е внатре да, да, заради тоа и кандидат во втор мандат, а, за втор мандат Пендаровски, веројатно се тргнало таа позиција дека дека Пендаровски се одомахинил меѓу, меѓу и за тоа затоа од таму е влечено тоа нашиот председател. А, ке видиме, анкетите не кажуваат дека не се одомахинил, значи има големи проценти на подршка на, на Пендаровски. Сега јас точно не знам, пошто а, ја и во неколку други емисии сум кажал дека на анкетите не се подпирам. Во, во принцип никогаш не се подпирам на анкетите, не на овие избори, него на, на ниедни избори заради тоа што ги сметам анкетите као повеќе како алатка за пиарот од отсликување од на јавното мислење во моментот. Добро. Да, не е исключено да во моментот во македонскиот блок Гордана Силјановски има поголема предност. Меѓутоа, овој моментум, вториот круг и тоа... Ке дојдеме до, до, анкетите, кажува, да останеме на следањето. За она, нашиот председател, сакам да, да кажам, да. А, на крајот ке реферира на тоа дека во вториот круг нашиот председател ке биде председател на македонците, албанците, турците, власите, србите и така натал. Бошњаците. Бошњаците. Ковачевски ги заборава да. србите последните два пати кога наведува и јас водам сметка за преамбулата, видиќи ни е многу драга. И јас ќе кажам уште нешто. Ајде. И на хрватите, и црногорците, и бугарите. Добро. А египтяните, египтяните, евреите, евреите. има визија. Знаеш визија. има норвежани во Македонија, односно <laughs> на Ленин син му е роден во норвешка томче. Дали знаете дека... на норвежаните да била? Да, дали, дали знаете дека хрватскиот устав ги забележува сите? Ама дали знаете дека хрватскиот устав е хрватскиот народ и припадниците на малцинствата па се двајзле. А знаете изве... кога го направи тоа? За кога сака да се направи дистинкција... дистинција. Не, не, знаете кога го направи тоа? Тоа го направи од како се заврши Олуја и од како да. Србите ги сведоа на 3%. Знам, знам. Е тогаш го направи тој устав. С, а, сотир. Да, а, сакаш сам или јас да ти нафрлам неколку дигреси? Бог да не. А, анкетите генерално нели Тоа е, е Една па мое видување на политичкиот пиар кога врне на наш митинг ке берикет кога врне на митинг на противникот господ не ги сака така и со анкетите кога се добри се вистинска рефлексија на расположението кога не се добри се алатка и океј тоа го гледаме но за анкетите реков подосна тога тоа подосна да, го исклучираме но во однос на слоганите мислиш ли дека Македонија не била горда До, еве, ако ако къ, викаме повторно горда, нели се реферира на времето претпоставувам пред националните предавства, преспански, бугарски договор и така натака, дека не била горда Македонија претходно или па може би да се зборува и за општо горд за мене на пример, Македонија била горда и во Асном, Македонија била горда и во за време на Илинден, Македонија била горда и кога а, се пишувале првите драми или кога се снимил првиот филм, Македонија била горда со преддождот, со Атиже, Македонија била горда со Владо Илиевски, со Литванија, со победата против Германија и така натака Како ти гледаш на о, односот кон гордоста во слоганот на горда насилена Давкова, а после и за тоа дали сте во... Дали сте во... А после за сте во ги да прашам у ствари. Ја би сакал за сите накратко. И се обидам да видам краток, видејќи ја посебна книга имам во ракопис слогани. Добро. И пораки во изборни кампањи. Okay. Океј. во Там во, во, сагаш во сторба, ли повторам некои од нив или ги запомнам? Не, не, вака ќе одиме, ќе ме, прав ја, си ме да ги третираме сите исто. Видете вака, ја малку во поширок контекст ги гледам овие работи. И кандидатите сепак ги ставаме во политичките партии што стојат зад ниф, иако они милува да кажат да се кандидати на граѓаните. Да, они се кандидати на граѓаните, собираа подписи, но зад нив стојат по големи, средни и мали политички партии, без нив, без кој да бидеме искрени, тешко оди Да, никој во Македонија не Тоа е неминовност во политиката воопшто во светот, во Европа и во Македонија, Политичките партии јас да се во криза, ама без политичките партии нема организиран живот во нашава, сеќа зборам за нашава обштествена заедница, Добро. и молим лепо, во криза, ама некој излегува во криза, од криза, некој сега излегуваат, а некој сега западат во криза. Еве вака се Контекстот, ајде од најголемите. Добро. Македонија повторно горда, ја ставам во контекстот Македонија повторно твоја. Значи, тоа е една поширока... А слоганот на парламентарните на ВМРО ДПМ? Дали е на парламентарните, ќе видиме моментално ВМРО ДПМ не го извали тој. Беше промовиран, промовиран. И мисля. го гледам. Да, и јас го гледам. И сега, кога ќе го ставиме во тој контекст, ние ќе видиме дека фокусот се луѓето и фокусот е Македонија. Одма одиме сега во спротивниот табор, Стево, нашиот Председател, добар слоган. Не е лош слоганот, ама слеганот е фокусот на поединецот, на кандидатот. На стебо. Што и тоа не е лошо. Добро. Ама овде малку е поширок слоганот, се врзува за Македонија, изборот Македонија постои и сега имаме гордост и твоја. Пак фокусот на избирачите и едно нешто што ни фалеше ќе бидам ко коректен и ке кажам, од пржино наваму. Фаќам две-три години од онаа владење на ВМРО да помане владење кога заврши успешното владење кога почна шарената револуција кога се јавиа работи кој ветуваа многу не исполнија ништо и од овие 7 години значи некако еве нека една декада 10 години и едно вака да се барали јас... Бара ли она чувство на нормалност кое што на пример луѓето генерално коментираат не, дека каза... таму неме чачка ти многу нормалност имаме многу реалност имаме а ја би рекол многу ненормалност имаме ако тоа го дискутираме мислам дека три емисии ќе ни се малку а во право си во право си Никако е первертирано кај нас некој работи си многу наопаки. Ама ајде, наопаку поса, ајде ова да се доискажам. Јас Гордана би ја врати малку пона-назад, не со Трамп, Добро. Ова е на храбар потек да играш игра јазичка пред избирачите, тие што треба да ти дадат доверба, со своето име. Тоа е Айзенхауер, I like Ike. Ама mm -hmm. тоа е Дегол. Да, за Дегол. Тоа се двете најуспешни изборни кампањи. Америчка школа, француска школа, кои се успеале. Не сум јас во тимот кој го креира ова. Моите комплименти, како што и комплиментите за спортивниот табор, што кажувам, ама разликата е таа. Кај Гордана ш... сликата е малку поширока. Добро, и Македонија да. и гласачот. А ваму го имаме само кандидатот. Би, да и сега. Треба да се размислува кому сега... се обраќаш со Повеќе мене ми е шмекот Регановата кампања. Сеја ќе ви кажам. Нека значи Америка бракам... греет на Реган? Да, сеја ќе ви кажам. Mm -hmm. It's time. Време. Ако погледнеме во Скопје има десетици билборди време, е, будилникот после долго време се става, твоја одлука, твоја решение. Во таков веден контекст, јас мислам дека е нау симпатично Македонија повторно горда, е сега може и само Македонија горда, ама сакајќи да направиат дистинција дека не била горда. Еве ја проценувам 10 години, една декада. Да, Една декада. Можеме да најдеме елементи да. и отпорано, ама овој пат ни сменија устав, ни сменија име. Тука завршува приказката, а... Таму каде што јас припадам со составовите и овој, овој слоган ја мислам дека е окей. Okay комплименти и слоганот на Стево. Ај сега до другите едва. да, само јас се вклучувам бидејќи еден саат емисија сум немал во историјата, морам да динамизирам. Председател максимум за Македонија. Да, и ја Максим го јас сум пријател со него, јас соработував со него овие две години, и ја морам да ви кажам он ќе биде македонскиот Максимус од гладиатор кој предпоставува мислеле дека ќе се бори против еден режим и на СДС и на ВМРО, ова најреално го кажувам, како нов лидер, не нов човек во политиката, како нов лидер кој има амбиции од локално ниво да дојде на државно ниво, од победник на локално ниво да стане и победник или да учествува во победа на државно ниво, за мене еден симпатичен слоган изборен е максимум ум за Македонија, добро. ама и максимум за Македонија. Добро. И мене прва асоциација што ми дојде максимум, ја му се јавив на телефон, тој сладко се насмеа, ми врати една слика каде што неговите со максимум го ставиле и значи добро е мене што ми дојде бидејќи максимум е победникот против империјата, го победи императорот. Тоа е асоцијацијата. Добро. А Османи. Европски Османи има погрешен, сеќавам ви кажа. А не бираме пресезателна на Европа. Османи едино не вчера него положи исписот, тргна од водно, а требаше да заврши во водно, ако поведи. Uh -huh. значи, едниот тргнува од Крушево, Македониум, знаеме што значи тоа. Дека од Крушево, добро. А други тргнува од пред владата, сака да освојат власта. Добро. Се да се може да прилеп, град херој, молим добро. лепо и Пендаровски избор е добро. Е се, а Левица, Струмица. Ја насултувам тактиката ќе изненадат во Струмица и Левица и Максимум, некои ќе сечи вени за Струмица, бидејќи Струмица ќе биде окупирана, ајде метафорично во 26 слики. ВМРО ја напаѓа, знам ја напаѓа, а, Левица ја напаѓа. На СДС само последното упориште тешко ќе го одбрани, иако можеби ќе има највеќе гласови. Добро, Ванковска ја го враќаме достоинството на нацијата. Ванковска има многу симпатично. А, еве, од неизе, само од неизе успеав да најдам леточе едно од црвената младина, ми се бендисува, ми се бендисува. А, а овде е дизајнот би рекол, тука нешто има Чегеваровско. Една слика од на знам, мислам, на Чегевара, знајќи дека они се радикални, знајќи дека они сакат радикални промени, мене ми се бендисува, бидејќи близки се Гордана Иванковски и у приватниот живот се близки, ќе бидат противници, едната зборува за достоинството, другата за гордост. Значи, превагнува дека Македонија го изгубила достоинството и македонскиот народ, дека Македонија го изгубила најбитното, на, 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 на набитното, а тоа е а, дигнитетот, бидејќи е името одземано, а идентитетот сака да ни го нарушат и затоа се употребаот. Да видиме колегијални парламентарни. Кото завршува да повторам, не сум навикнат да брзо да терам емисија, ама слободно и дигајте рака или глас, ако се euh, некои со осеќа обесправен. Не, ово е вечерно шоу, така да нема многу да дебатираме. Ако де, добро. Ајде, не, може, може. Не знам, ако сакаш, па во албанскиот табор битката, тој... Не, ја би сакал повеќе Ајде, да се вратиме на повели. ова. А, неколку пати Сотир спомна дека алудира на тоа дека е, повторно ќе видиме горди или ка повторно достоинствени. Од тука трга политичка анализа. Значи, сега се направи политичка анализа Да. Okay, okay. Па слоганите uh, се рефлексија uh, на политички мајнцет, uh, сета. Да, така. абсолютно, ради тоа што преку слоганите вие кажувате нешто, така е. и после тоа ќе треба кажувате што ќе правите. Добро. суштина, добро. А после тоа ќе треба се мери тоа што сте го направили. И од тука трга сега мојата анализа. Добро. Значи, ако е, ако, е политички, ако е повторно горда или повторно достоинствена, Тогаш прашањето е каде е утнавме со гордоста? Спомна со тир каде е утнавме со гордоста? Два периода кажав. Во, во давањето во давањето на името, во договорот со Бугарија предпоставувам, и сите тие. Не, и предходно и и можеби социоекономска положба и, обшта, и, криминал корупција ќе збориме и за тоа мислам криминал корупција тоа е 30 години у е но на, на анкети разбирате. без оглед како гледаме се на значи... а, првите проблеми са, дигресија само mm -hmm. во функција на мухабетот првите проблеми се криминал корупција а, безпарица, невработеност економски а, параметри се а, генерално во горниот дел можеби човек кој што е доведен до, до, до социјалното дно, нели, исто не се чувствува ни достоинствено, ни, ни ке гордо. Ке, ако... ми за тоа. Ајде. Значи, а, ова сега алудира дека ќе враќаме гордост и ќе го враќаме достоинството. Така, да. о, и дел. И сега, моето прашање и прашањето на две третини, три четвртини од македонците, освен тие што се членови на ВМРО ДПМН, кои го игнорираат тоа како тема, Ајде. О, тој дел, е а, како? ќе го вратиме ние сега гордост и достоинство. Е, продадено е името. Така? Значи, добро. Една добра дежурна о, о, теза о, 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 тотално дефетистичка, тотално нихилистичка теза дека сме го продале, дека државата мање више е продадена, иако сме членка на НАТО, на пример, една од стратешките определби е е е дадено со о, со договорот за о, со Грција за како се вика преспански договор. Не требало веле со радост да гледаме а, на промената Не, не, не апсолутно не гледаме и со радост. Дефетистичко... Не, не, не. Ја 30, види, euh, Богдан, ја 32 години се бавам со оваа работа. Добро. И euh, се знаат и мои ставови, мои колумни од порано дека дури сум бил тврд со Грција, Али секој што сум бил за компромис, значи за тие работи, дури и во време на Никола Груевски, моите колумни се познати кај што кажувам дека ние не треба да ја преминеме црвената линија, меѓутоа треба да да направиме компромис во името на иднината кај ние сме тргнале стратешки да да одиме. Ако ние тоа стратегијата, мојата е. Добро. Да, значи НАТО и членство во Европска унија. Е сега, треба Гордана Силјановска и подоцна малку во кампањата Мицковски треба да кажат Uh, како ќе ја вратат гордоста на Македонија uh, како ќе ја вратат после изборите Ке го суспендираат преспанскиот договор е вечерва прашувам вечерва прашувам ке, дали ќе се суспендира па ќе се врати гордоста дали ќе се суспендира рамката за преговори договорена со Европска унија во Брисел па ќе се враќаме ќе се враќа гордоста и како кандидатот за председател и кандидатот во прва изборна единица за носител на вмро ДПМН, планираат како тоа која е која смисла ќе ја дадат на државата после изборите Добро. и кон, кон што ќе оди значи државата Само... ти си економист ти си економист да. ако пример параметар за недостигна гордост е без парицата, да. дали би предложил или би ги прашал, дали би ја покачил утре просечната плата на 5000 евра за да се врати гордоста на, на тоа не, поле, не, као дигрес. Не, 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 така, бидејќи тоа е некако ама, процес. Ама процес. да го објаснам ова економистите па, се... сотир после, да, направиме... Да, не, ама сотир имаш динамично. едно 5 имаш долги. Да. Собода, Ако, помини, да. сакаш, да. Ако сакаш да. изравнете се, па да почнеме со по... Не, он имаше подолг имаш, интро имаш. по целата не, работа. Не, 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 не ти Економијата е премногу сериозна работа, знае Сотир, тоа пишувал на таа тема. И меѓународната политика. И, и, да, ама бара и, и прецизности. Добро. Да се разбереме. ми, ја разбра поентата, Абсолютно, се не треба да ти цртам. Значи, а, јас работев на еден проект во 99-та година на UNDP. Добро. И тогаш се прави анкети за неполитички, се прави анкети за благосостојбата на нацијата. Значи, од тоа и се вика вака кои се најголемите проблеми со кои се соочува македонскиот човек? Прашање, да речеме. И сега на 1240 испитаници, Брима Галуп ја анкетата и а, беше прво, број 1, невработеност. Број 2, а, низок животен стандард. Број 3, ниски комунални услуги, ниска вредност на комунални услуги. Број 4, а, ниски плати животен стандард и плати не е исто. Може да биде добро, добро. плати, а така да имаш е. добар животен стандард. Или да имаш поголеми даноци, а да имаш полош животен или подобар животен стандард. И број 5 беше тоа време корупција, криминал и така натаму. Океј. 2000-та година, значи, Двиляди... 2000 Двиляди... Двиляди... да, пред конфликтот. Добро. Значи, беше тоа. А, некои анкети што сум ги гледал заради анализа и во 90-тите години, ако малку анкети се правеле во 90-тите години на оваа тема, И то тоа што тогаш имаше друг, друга една динамика, имаше приватизација која беше скандалозна, криминална и сите тие работи. И тоа, веројатно, ќе има смогне ова общество, да се соочи со, со тој сегмент. И праз е таму направен на, за ова денеска што ни се случува. И на тоа треба да се свртиме исто така. А, и тоа се епохи две, и на СДСМ, и на ВМРДПМН, две епохи се тие ото во која Никола Груевски беше министр за трговија, за финанси, па потоа на, на бранот на тоа стана, па премиер за ИШЕС во тој сегмент. Значи, а, која ќе го земете тоа, што заклучуваме? Дека до ден денеска, состојбата на умот на македонскиот човек, прито овде зборувам и за македонци и за сите Добро. А, а, во Македонија, а, И денеска одговорите на прашањето кои се вашите најголеми проблеми се истите. Само може да редоследот е сменет заради а, медиумите, заради нивото на технолошки развој на социјални мрежи и така натаму. И сега веројатно а, аферите, скандалите се многу поголеми и многу по доаѓа доаѓаат до, до граѓаните. Се може едно пресимплифицирано прашање? Да. Што пет години по членството во НАТО тогаш се променило, ако тоа била жртвата, што требаше да ја направиме? Ја, ја заправо тоа сакам да кажам, дека сите промени, ком подобро одат во економијата, mm -hmm. во овој сегмент со корупцијата, исто така, одат споро. Тие одеа и во време на Никола Грујески споро. Само што... 11-те години Никола Груевски, е везавоѓа на вистина, вие сте двајцата тука, исто така сведоци на тоа време, кажете ми, еден скандал што завршил на суд или некој отишол у затвор у тоа време. И ќе ми кажете за, за таа работа. И ќе разговараме, ако сакате, на тој случај. Ја некој што не отишле е, у затвор, е, да е, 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 е па управо тоа сакам да ти кажам, многу луѓе не отидоа у затвор. притоа не гледаме се да само да Места не гледаме се да само Ќе признаеме дека од 2017 навака, таа влада навака, имате полни судови и со сдс амбовци со вмрбовци и со други такви луги, и со други да. кои отидоа во во по затвор, се, ако или ако се изедначивме кај, кај некои да. имало ослободителни пресуди сакам да кажам платите уште тоа е ке ка завршам, кај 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 платите сетете се 2017 тоа е гола статистика сетете се 2017 колку била минимална и просечна плата 10.000 со 18.000. Okay. Денес кај имате просечно 40 и нешто илјади со 20.000 минимална плата. 36 со 22. Со со 22. Значи, а, постепено, да. Дали е тоа е, многу? Не мал е порастот. Меѓутоа, тргнете од тоа каква економија е македонската економија. И за тоа не можеме да ги обвинуваме ниту ВМРО ниту СДСМ. прашањето е Тука, прашањето е дали пример фабриката за електрични автомобили ќе придонесеше кон GDP и пораст на плати. Дали Google, Facebook, ако на вистина дойде, а тука со, со 900 да. милиони, не знам, годишен обрт, ќе придонесе акон тоа. И така на да нешто друго. Да, тоа, тоа е така. Дали, Ама јас сум економист. Не, ја сам те прашувам се. сега. Дали продажбата на Стопанска банка не направи проблем да да нема да немаме подобар GDP. Дали продажбата не на Окта не направи. Дали продажбата сигурно, на Телекомот? Сигурно. Еба, сега дека ќе разговараме како што 2000 година од... беше продаден Телекомот, Српскиот уште не е продаден. Една така, ограда тука ја сум економски а... лаик. Не, збориме Но... за збориме за дивиденди, ако збориме за модели, ја тоа го кажав. Моделите на продажба еве на тие големи системи подобри ќе беа. Ако не се продадеа баш така брутално како што се продадеа, туку се донесеа менаџерски тимови. Еве Србите имаат добар пример со нивниот Телеком. Значи, Телекомот хара на Балканот. Покрива се, дури и у Македонија покриваат преку МТЛ. Да. Така? Во Република Српска, во Босна, во секаде а, покриваат. А, а в собственост е Српска. Да. Менеджмент има добар, имаат нови технолошки знаења што ги примиле сега и тоа се спроведува добро. Ние го продадовме, без разлика, О, одличене газдата. Мислам, газдата е најмокрината светска компанија у телекомуникацији. Меѓутоа, тргнете од еден друг аспект. Еве сега се враќам на слоганот на Силјановски и завршувам. Дали немаше да биде Македонија погорда ако го имаше Телегомот 100% во сопствени раци? веројатно, ама сега ги гледаме на слоган. Епа сега да збориме. Зиков, две точки. Србите се а... С сакам да за руските интереси да зборуваме, нели? Зборува. Србија рускиот експонент на Балканот има одличен модел. Згрешивме што на германците им го продавме телекомот. А, не. Чисто да ги измешаме кај шала, шала, спин. Не, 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 ама сега spin, спин, те презема spin, на ботовите. Спин, спин. Сега те презема да, ботовите, да, ботовите. Ботовите 24-ти четвърти... ап. Не, не сакам да видам како. Не, не, тоа не го реков. Како, се разбира дека да, не, не го рече. Се се шегувам, се шегувам. <сък> не сакам да видам као Ковачевски кој во канал 5 се тепаше за време, ама сега се изедначивме. Да, изледначени. И ако и сега... не сме во исто позиција, Зиков Добро. се обидува да брани нешто што не се брани. Се исто перица ке куштам, да знаете. Богдан, јас сум пред него. Ја мина в таа школа. Добро. Значи, ја веќе не бранам нешто што не се брани. Добро. Симе катарзата такво. Го таква. тоа, Оставам он да дојде до тоа сознање, ќе дојде. Ако ништо друго, помлате од мене. Есе авака. Да кажеле Мицковски и Гордана како ќе го направа тоа. Таа матрица ја гледам последните три месеца на дебатните емисии, каде што не учествувам, не можев да те одбијам и ради него и Приметувате ли во оваа кампања, ја не учествувам во дебатни емисии. Имам причина зашто не Добро. учествувам. Оставам политичарите малку крв да поштаат, нивно време, а ние аналитичарите потоа ќе анализираме. Добро. Еве го мојот одговор. Сега веќе сме втор ден во изборна кампања. Мицковски и Гордана и сите други кандидати и лидери на народот, на избирачите, сеја им кажат што ќе направат за Македонија денес и утре во Иднина, секој на свој начин ќе ја представи визијата и тогаш ние ќе оцениме дали е тоа европската интеграција, традицијата на НАТО или е нешто алтернативно, ама ја не бегам да. од алтернативно. јас сум поединец. Си чути некој од, тој табор да каже дека во Брикс ќе влеземе, бидејќи тоа го зборува не. Ковачевски, например. Сум го чул. Не. Само еве во овој пропаганден материјал, Ванкошка да, зборува за БРИКС, да, ама ја го поздравувам тоа. Тоа е начин на размислување. Јас сум многу близок до БРИКС. Ај сега да го баталиме сотир. Значи, во заблуда се моите колеги, еве да речам, левоориентирани. Не дека, Бог знае колку хабар. Немаат лидерите а оврска нам да ни дават а, отчет на избирачите. Од кога сега во овие 20 дена ќе ги кажат они нивните визии за Македонија, нивната слика за 4 години, 8 години, 10 години, тогаш настапуваме на сцена ја и Зиков и сите наши колеги и почнуваме да анализираме дали ВМРО ДПМН да продолжува се евроатлански интеграции или е кочничар. Дали ВМРО ДПМН да го прифаќа НАТО, а го има прифатено у првиот статот 1991 година. И ние тука нека го користиме, не ние, ама Мој колеги, не една чудна матрица. дозволи, дозволи сега. И време има сакате и све. На, сакате на по три минути да правиме? Пошу и така. пола минута Зушто по сотир. не го прифаќа, Вамар? А може да малку да ти ја презмем улогата? Да може да. Не, не го прифаќа заради тоа што ако го прифаќа, требаше тоа да го направат на еден достоинствен и јасен начин. Може ли Пендаровски да, да, го цитирам во функција да. нова што го зборуваш? Само да му ја најдам. Та таа изјава иако ја знам на паметно, сакам да сакам да видам што по Аха, ево го. Вчера во Прилеп. Им пречи името Северна Македонија, п -п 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 -п, се извинувам што го прочитав така, а не им пречат функционерските плати што ги земаат. Моето прашање, бидејќи ја, ја знам тезата. Еве и мене ми пречи Северна Македонија, не земам функционерска плата, но бидејќи ми пречи Треба ли да ја напуштам државава, да се иселам, бидејќи сите банки, ева, ако за плати изборуваме, и мојата плата доаѓа во некоја банка која што мора да, да функционира во правниот систем на а, земјата која што ја преименува, знаеме како, во, каква е оваа теза им пречи, а не им пречат функционерските а, плати. Стево, кај во која обштина живее Пендаровски? Извинете, во која обштина Водно е под центар, ако живееше во кисела вода. Водно е, е центар. Пример, а... добра, а, вила водно, нели? Ама ако живее, ево, во Бутел, нели, живеел не или Чаир, сега ако му пречи градоначалникот на ВМРО треба да ја напушти општината. Не, не. А, вака сега, значи, а... А, знаете што е тука проблем? И то, работи. и Тошковски. А извини, сега ќе ставам ресет само на каунтерот. Не, на не, не, не. И, не Тошковски, чисто... и Тошковски, од и стана министър за внатрешни работи, тргната да го решава проблемот со пасошите и со другите лични документи и тоа е по тој основ де факто на признавањето на името на Република Северна Македонија. Зошто не е тоа по тој се. основ обид за решавање не, на технички проблем не, на граѓани кои не, што се дома не, оставени не, не, без пасош. Нема добро сега. Сега, се ако сакаш за тоа после ќе разговараме. Значи, за пасошите јас го помнам сега Тошковски како политичар во контекстот на ова. А проблем цело време е што прво во парламентот ВМРО не гласаше за за членството на... Дали посета Дали, на норвежка чекай, нене, нене, е одобрување? Не, не, ја... Дрејвик да живее во добри услови. Зборувам за да јуре работи. Во парламентот не гласаше ВМРО да поманае. Дори и кога стана на тој историски остварување на историска цел поставена пред 30 години Или, сите станаа да аплаудираат зависи како гледа е, а за НАТО зборуваш за НАТО зборува ама да. добро окей а извини. за НАТО ali. зборува добро добро тогаш вмро исто не стана дури ни Мицковски кој беше во парламентот гостин не не немаше емоција тука добре, и така да, да се расплачели, ли треба се извини не, не, може не, и не, вака. не, па не плачевме ни ние сега за го збориме разбирате ја на пример тој ден аплаудирал не аплаудирал добро ја тој ден се смеев и пеев <laughs> значи ја не плачев, се смеев и пеев. Зошто пееш? А не, език? зашто мора па македонец од цел три века да плаче? Няма, ние да пееме. Одген, ние само плачеме, мислам цело време може да се плачеме, да плачеме местаме. за она Калимеро. Значи нема да плачеме, ќе се смееме. Ја знам и, за цветот, и... ама па. ќе зборуваме и за тоа, ја и за тоа јас. Ја не ги менувам ставовите и тоа е метафора, метафора на ова што сакам сега да го кажам. Океј. Значи, Цвета ме не ми Чудно срочено, малку само не се. Тоа е океј. А проблем е реториката со која е, опозицијата ќе кажам, не само ВМРО, што има еден, другиот е помал блок, нормално, кој реториката која се продава кај луѓето, со која се сака да се остане на власт. Ја имам информации. Да се остане на власт да, опозицијата. Да се дојде на власт, Аха, да се дојде. Ја имам на пример информации кои не се докрај потврдени, меѓутоа 80% се точни. Ако си спремен кажи? информации дека веднаш после изборите ВМРО е спремно да го прифати е, го, рамката за преговори со европските. Е не запчера кажаа Мисковски... Содржи, да се тоа кажам, содржи францускиот предлог. Зошто? Зошто мора опозицијата да зборува преку првиот човек дека еве, неки на дуелот го видовме тоа, така? Значи Нема шанси ние тоа да прифатиме, на сите да им биде јасно. Еп, Зошто Зошто се лаже? Права? Само види, значи... само поставуваш предпоставка која што може би е 100% точна, може би е 100% измислица и се и да. за град... прашања. Да. Значи, ја реков дека имам, е, значи, имам информации. Јас имам информации дека Ковачевски се оперирал, бил жена пред... 25 години. Зошто морало да го промени полот? Извини се. Ја ја за Мицковски такви информации нема. Пред два дена, пред два дена, види, ओके, озбилно, Пред два дена Мицковски вика, а, нема да се случи. Во очи му кажува да, воч. Океј. Да. сега, би се ти делувале ли на суицидален тип Мицковски па после изборите да? Не. Нема луд, нема. сега ја друго прашувам. Ако тоа не се случи. Ако тоа не се случи. Прашањето ако и големата тема. Случи... Што ако не се случи? тема. Што ако... А... ако не се случи? Ако, ако продолжување на преговорите со Европска унија? Добро. И или ако се случи барање на промена на рамката, рамката, ако се откажеме и се и сето тоа. Да. Значи, јас прашувам што е предлогот понатака, како и ние ќе, ќе функционираме. Добро. Во тој стој, има моја моја мислење, мој ставови. Таа влада би била тотално нестабилна ако тоа не се случи. Добро. И за брзо време ВМРО знаете што ќе рече? Албанците не уценуваат со промена на ставот за преговорите со Европска унија да прифатиме се. Тоа ќе се случи до нова година. Добро. И ќе ќе речат дајте ни 67 пратени идеме на предвремени избори на локално. Добро. Тоа е манипулација со јавност. Тоа е подобро. Значи тоа е манипулација да. со okay. јавноста. Така работеше 11 години завршувам. ВМРО-ДПМНЕ. Да каде што на две години правеа предвремени избори. Добро. СДСМ за својето владење од 7-8 години има два пара парламентарни избори по 4 години. Да, така? така Значи не направи ниту, а можеше. Само да се сетеме дека после локалните избори 2007 веднаш ако правеше предвремени 2017 во 2018 да направи парламентарни избори, а пред Преспанскиот договор, можеш со манипулација да освои 4 години нови глад и може би ќе има и 80 пратеника тогаш. Значи, не се аз Добре, како, добро, како би играл... Може би, може би, не знам. Тоа е, како би играл Грујов, Учич, така игра и така натаму. Значи, како би играле они... А вака ќе игра и Мицковски. Тоа е таа школа, тоа е таа на школа. Тоа е манипулација со јавното мислење. Сотир? Не, со сема спротивен став, ама еве ги моите факти и аргументи. Ајде. Значи, ние сме веќе на почетокот... год... Факти и аргументи от... е веснику Русија, иначе. Не, абсолютно hey, добро. И ти ги бранеше русите се, а оно со Србија. Не ги бранеше. Не, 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 постави го прашањето ги се каже. Зиков, јас сум, морам да ти одговорам, јас сум воспитан на поезијата руска и на прозата руска. Да не те дефокусира Зиков судите. Значи, е вака си. Ние сме во кампања. Конкретно ќе збори, иако сите сега пред народот се декларираат. Народот дава суверенитет преку гласање, претворени во мандати, во пратеници и му дава на најбројната партија со пратеници мандат да владее во следните 4 години. Што мислете ви? тебе и мене ни поднасаат сметки или на народот. Тој што ќе добие од народот, така ќе владеје. Зошто ги преудицирате прашањата, што ќе направат за е, ЕУ, па еве, Сино ќе на митингот ја чув што ќе направи. Може би сотер. И едниот дозволи... Може би влече искуство од Заев кој викаше нема не, да менува не, и Тука име, се разликуваме. Па после го он, промени. они си бранат нивното по голема цена го добивме НАТО, по поголема цена за пусто ЕУ, ќе изгубиме историјата, идентитетот Нема, и така. Немам намера не, да, добро, добро, да, добро. Да се, да се Ако спора. имаме време... Ама гледате вака за... си ја. Ајде. Не им беше школа што милиони останаа надвор од референдумот, референдумот легитимно и легално од дик прогласен за валиден, не успеа прашањето, го знаеш, под два услови е и НАТО. Да. Зошто го поставало тоа прашање, мене не ми е јасно. Значи ја погазуват волјата на народот, го сменија уставот. Сега, сакат повторпат, со да е многу опасен сосед по тоа прашање. Не е онака безбедносно. Ама ќе не разнишат и безбедносно, ако им дозволиме на таква голема врата да влезат во нашиот Не, ако устали. не влеземе у ЕУ, То, ќе бидеме безбедни у проблем. Да не. си го докажа мојот став. Ајде, ајде, значи, има ќе имавме грандиозен митинг. Имавме два прекрасни говора. Немам намера да ги толкувам. Една слика, иљаду зборови и во говорите со држината за следните 4 години. Како ова опција, ако победи, ќе владе? Да не бидам неправичен. Имавме еден друг митинг, од помал формат, така смислен, во прилеп, прекрсен говор. Нека се лјутат ВМРОците колку сакаат и председател Стево имаше коректен прекрсен говор. Народот ке мери дали ке дади доверба на Гордана, Точно е тоа. Да. дали ќе даде доверба на Стево, дали на СДСМ сега кога ке дојдат парламентарните, а веќе сме влезени во предкампања на ВМРО, на ЗНАМ, на Левица, на ДУИ, или на албанска опозиција. По тој... тоа прашање. Еве е говорот од Прилеп. Многу е јасно. говорот Прилеп Но, на Педарovski. а ја не ми вадил. дека бил добар. А <как> Вели, бугарската политика направи катастрофална грешка со нас, македонците и кон Македонија. За жал, вели нашиве така наречени домашни патриоти од свои причини, за да се дограбат до власта, а потоа ќе му ја мислиме, практично се солидаризира и ги поддржаа напорите на таа наша соседска, соседка која не блокираше. Вели Стево Пендаровски, кој го на Бојко Борисов му се обрека со љубови, а, а за год се че вели е дека се декларира. Значи, може прашање, може... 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 Не, ја го почитува. Не, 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 не ја не, не, не го прифаќа. јас, јас почитувам. Да, да се докажам. Ја <по> не го прифа... па малку разлика ти си okay, го okay, не, не во... разбирам, даде да си прави. Ја не го прифаќа. Ја не го прифаќам. Коректен, без навреди, со влече во значи, на сочување, пардон, да? водата на неговата воденица и на воденица. Аха, разбирам, добро, технички аспект. Тој го почитувам, Разбрано. а да го прифатам, ау, Разбрано. светлосни години. Јас тука е... е... јасен ставот на Пендаровски и јасен е ставот на партијата која стои зад него и коалицијата цела која стои зад него. А, јас го подржувам тој став, и е, као Ова е сега, така дека а, ќе ви ќе ви okay. то... што го прочитав да, само така. Да, ќе ви, така. ќе ви тоест, ќе се обидам. Не за Бојко Љубави ставот, да, да дистинкција направи. Ќе кажам пред Бојко и Мицковски рече сичко што подкрепиме. Не е точно. Значи, како не е? Не е точно. Хајде најди ја снимката ќе видиш. Сакаш, ако ама значи, не нема цело пај. Во ред, во ред. ќе ги поддржам сите работи кои што да, не да. се спротивни на интересите на Македонија. И што е тоа? Бугарската историја, како не, не, што, е, да. што е, што е, што е, тоа што нема да биде спротивно и што дека, е а, добро за поврзување. За... Он рече дека е градене... добро за двете страни. Да, поврзување е, на автопат. Што е добро за Македонија? Автопатско поврзување, железничко поврзување, зголемена економска активност. А Аме, тоа е, -е... Активност... добро. Тоа е добро. Ја и ти сме генерациска разлика. Абсолутно што беше министр за транспорт и врски, во 93 година. Не, тога... не, не, спорна, не, не Почна пругата да се гради кон Бугарија. Ама се ако те праша, некој би не, поддржал ли пруга? Не, е, ај сега да се вратам нова. подкрепиш ли пруга? Ще подкрепам, е, нормално. и сега... ќе подкрепам и промена на устав. Пу, пу, пу. да бидеме. не, не, промена <си> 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 на устав <си> е едно, да. При е на бугарски устави. Може сега, да, да ти објаснам ставот. Може да се разбира, ме интересира. Пошто сум го зборел ова повеќе пати. И вечерва фала ти на можноста. Значи, ВМРО ДПМН е пред месец дена во Брисел се слика со Андреј Ковачев. Така? Не. Не, сликата од пред пет години. Така е. Добро, се повлекува. Но пред пет години се да. Слика, се сликаа, да. Браво. Добро. А, таму цело време Еве, да скратам, ќе ќе ја поставам вака тезата. Добро. Зошто ВМРО не сака промена на устав и бугарите да бидат уставна категорија како народ кој де факто де јуре ќе бидат дел од народ, али де факто е малцинство. Добро. Ќе дојдат, ќе добијат тежина како власите што имаат тежина во уставот, така? Добро. Значи, бошњаците. И со тоа да се направи дистинкцијата помеѓу македонскиот народ и бугарскиот народ. Дали стратешки во умовите на опозицијата сегашна? Добро. Не Логично да биде тоа така, кога okay. знам дека и странски советници тоа го имаат кажувано. Јас сум седел на вечери со странци, Добро. американци, и европейци, на кои викаат тоа е моментот на дистинкција. Добро. И сега вие го минирате тој процес. Okay. Како опозиција? Не ти мислам вие во една преносна смисла на зборот. Ама и јас... значи, добро. Со, со се што тој процес, не. Ја ќе бидам коректен ради Ако... емисијата и гледачите. Не, не, слободно, слободно. Нема да глед... не гледам јас... само ВМРО, ја јас... да Не, не, не а вие значи... мислам да не как, да, не знам, емисија. Да, Као и албанци, да. гледати и други националности, не гледат само разбира, македонци. Се разбира. Така. Океј. Okay. Значи, а, се тој процес, На и уставни, да, промени. Да уставни промени, за да промени, за да ситуацијата остане статус кво а што значи и да тоа? ја решева, това? да, е, као сега. да не мислите вие дека составот на ВМРО ако прави влада, добро. Значи, да не мислите дека бугарите ќе речат леле сега што ќе правиме. Значи, ќе продолжи уште поригидно ќе биде тоа. Како Зошто? што? Зошто да, поригидно? Уште ќе по се инсистира, заради тоа што ВМРО ќе инсистира на промена на рамката од Брисел. Добро. Рамката од Брисел е направена со притисок и од странци во Софија што го направиле да за македонците да влезат во бугарскиот устав. А, кој тоа? ВМРО. ВМРО да инсистира, да. значи реципроцитет. Значи, вака сега. Јас не сум Ја не сум Ја не сум су професор, по уставно 부став. право, многу Силјановска нека го објасни да, тоа да, на, на, на кампања. Значи, уставите на Македонија и на Бугарија се различни. Но нашиот ПЕС се сменил. не. Значи, не, не. не е Да самиот почеток на почет, Кога зборевме за хрватскиот устав, на крај ви кажав што мислам за Разбирам. за тоа. Дали мислиш значи дека е добра македонскиот идеја? Устав, бугарите, е, да македонскиот устав, бугарите да го сменат нивниот устав. Македонскиот устав е променет последен пат со конфликтот во 2001 не, година. Не, со промената на името. Со промената на името само за тоа. Јас зборам за суштината, сега јас збориме. нели на позицијата на името, за... и... за... името е суштина. не, не, и кога беше менувано тогаш. Името е суштина, Рабора... за позицијата номен ест омен. Секунда само за позицијата на народите внатре не, како се дефинира. Нескиот рамковен договор значи, подоцна влегува, ние... асном се менува, се трга. Не, не не, не е послен и прва. Не, не, во ред. Еве нема Неки да се држиме. Нека не е последен пат. на името. Зборувам за промената од 2001. Едно прашање само те молам, едно прашање. Како што те разбрав? Не ни се исти устави со Бугарија. знам дека значи... не ни исти уставите. Ама ние Там сме има го... грагански устав. Ние сме го адаптирали нашиот сосед. Грција го има истиот устав и Франција го има истиот. има и друго во Ците. и и Ортодокс ja, да, се да, да, ама, ама, македонец не може да се каже дека е македонец во уставот. Не, не, сека, га, не. сега, Не сега, нели би било повторно горди ако решиш абе не може ние нонстоп да менуваме нешто за вас дрибе да да Богдан, прашање се на тој тип на носталгија и на емоција, сталгија, емоција, јас можам да бидам види ти кажам јас по тие прашања сум поголем македонец од многу вомеровци мислам дека и ти знаеш ме правеле отвор да. на некои работи значи ако правиме за таа гола реторика за мене е тоа гола реторика е гола реторика заради тоа што моментумот историски во кој се наоѓа Македонија во моментот ако сакате да решите стратешко прашање да влезете во европска унија еве на пример добро, така добро вие не можете надвор од клубот вие морате да спакувате политика. Зиков, дали... која, само да се докажам. Айде. Да спакувате политика која ќе ја испорачате према тој кај што сакате да одите, да? да, да. ве прими. Добро. Значи, во, во тоа друштво не се влегува со а, нешто а, што вие дома заради политички поени ќе кажете дека е тоа предавство, дека Зиков е предавник, дека јас сум поголем македонец од многу други работи. Ајде збориме за тоа ако сака, сакам за се само Зачи, за динамика не, не сакам не болес, да давам. Не тој тип етикета од нас две кратки прашања. Дали ако, ако ако те молам uh -huh. во овој хипотетичко сценарио пробај влези во улогата за да ми одговориш. Ако немаш пари за да преживееш буквално ако си на дното и некој ти понуди 100.000 евра на место Љупчо се викаш Стефан дали би го прифатил тоа Добро. Е, и уште едно прашање. не, не чекај не дека нема пари и дека нема стандард. А зошто одиме ние во ЕУ? Нели таму е, не е та просперитетот. владата вика значи, не можеме сами. Стратешка определба е. Не можеме сами. Стратешка определба за... заради многу причини да отидеме во Европска унија. Тоа ни треба посебна емисија и требало да биде два 2 сата. за емисија. Да ама, за Добро веде, ама работата е. Ако не ќе ме додеме премо Европска унија, пошто ова твоево имплицира дека и не мораме да одиме, значи комфицира тога... тога... дека има систем на вредности и приоритети. Не, Сиљановска, да вечер, веще. ја повикувам вечер на следниот митинг, кај ќе биде, Добро. да каже каде. Пошто Добро. она пред две недели, она, госпоѓата Сиљановска, да бидам политички коректен, пред две недели рече дека се, дека го, ке, ако дојде ќе се обиде да го суспендира и преспанскиот договор. Да не важи. Еве нека објасни што ја намерам. едно прашање во однос на твојата теза, па на сутри да префрлиме. Те молам кратко. Дали добро те разбрав, имаш теза дека обидите на ВМРО да се промени преговарачката рамка се де факто со работка со со политички сили во Софија за да на няма... статус кво. За да за, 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 да, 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 време... да бидеме јасни. Едно. За да нема дистинција меѓу македонскиот и бугарскиот. Да се здрав и жив. Прашање. Да. Сега без бугари во уставот. Исти ли сме со бугарите? А, они викаат да и ние имаме слаба страна. Нема ни ти... се Не, ти... ние имаме слаба позиција. Ти они викаат, викат... па ти, ти, си го без бугари во устав, без промена на уставот. Догава. Го решивме проблемот со Бугарија. Еве ти кажи ми. Решиле? Ама не, не. Са... Не, не, Да, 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 да го довршиме прашањето. за, за, за што зборуваш? Не, не, не те разбира. За, зборуваш. за отишо ме праша. Прашањето мое е, дали, ако не се в уставот, ние сме исти народ со нив? А, не сме. Јас сум поголем македонец од било кој Борете, иако поетичка припадно ама... сум друго нешто, али јас сум поголем македонец другат. друга. Работата е следна. Ти викаш дека ВМРО не, не, е келе за да сме били исти. со, со оваа позиција на ВМРО ДПМН што има сега, и што предпоставка, ако му веруваме на Мицковски, дека ќе се, дури условно речено, ќе се радикализира од како ВМРО ќе направи влада, ако Добре. направи, значи, ќе каже отворено на пресконференција Мицковски дека не прифаќа ништо од рамката со Европска Унија, и Фондер Лајан пред избори ќе рече, леле, мајко, шо правивме сега, и тоа е тоа. И сега, Во, та, во, таква, во, во таква позиција, те прашувам или прашувам, или ја прашувам јавноста, дали ние го решивме проблемот за нашето влегување во Европска Унија? Не, но го со решивме проблемот е? за нашето обезличување. И што? И си обезличување? Сега си личен. Мене така... ми значи, да. Не, не си Абсолютно, личен, кога тоа шо... Кога живеам проблемот... достоинствено сум. Не. ти проблемот да. со Бугарија го имаш 80 години. Тој 150. 150. 100 години. 150. На Сотир те молам да го години костар. го имаме ние проблемот со Бугарија. И тој проблем не е решен. А, сотир? Во тој клуб, како што ЕУ ја нарекува Зиков, се влегува, колку ја знам, па нели јас сум па правник, па и меѓународна политика 30 на години и повеќе следам, и сум учествувал преку во меѓународно право, се влегува само и единствено и исключиво со Копенхашки критериум. За сите важија, Важеја и за најкорумпираната и најкриминогената држава Бугарија, која беше примена на криминален начин, со стандарди на се бегува. начин. Истата таа држава сега ни поставува нас услови од кои нија не сакаме да се откажиме. Паѓа тезата на Зиков дека нија мора да влеземе во ЕУ, па и да се откажиме од ова. Сега ја вака би го прашао. Дали Зиков кога вели долго долго одговара се ако Двака, го прашаш ма, би Мама ја не се љутам, не сум Јаковачиевски. Нека не, <laughs> збори долго. <laughs> е пријател мене. Дали Зиков не, кога, не, кога не вели. Кога вели дека е големи, најголем македонец. Ги има во предвид. Еден од најголеми. Не чека, не не тврди дека е најголемиот. Ги има во предвид националните интереси, државните интереси на Република Македонија во контекст на она што сака да не обезличи до крај а Република Бугарија, тоа е врхушката политичка, а одметната елита на Бугарија, веќе две-три години не може да се суре за државата, или пак тоа му е некоја, да ми просте зиков, ако е така празна фраза. Зошто прво не разговара за нашиот интерес, а вели, они има друг избор. Устав, што ми е гајле, како в Устав има? Дозволи, што ми е гајле, бите ми е мојот Устав на Република Македонија и националните и државните интереси. НД. Uh, во функција нова само една, не знам дали си имал прилика да ја погледнеш таа uh, изјава на Румен Радев на Собир со uh, бугарите од Македонија, македонските бугари, не знам како правилно и ненавредливо да ги наречам, иако одамна на не ме тужеле, морам да признам. Сериозно, да. Да им почепнам? Не, како се каш се едно. Мислам дека им пропадна таа тактика да генерираат случаи што во Страсбург би завршувале за да зборуваат за репресија. Не се. Uh, Румен, Румен Радев на средба со Еве, да им давам повод. Тие што читале многу, легнале, се разбудиле као бугари, е, и тие беа на масата. Имаше 20-ти луѓе. Пред камери, вели следно. Многу беше тешко во Брисел да им објасниме која е суштината на спорот. Тие вика, те не разбират Гот се Делчев, цар Самуил. А викаат, кога почнавме да им говориме за копенхашките критериуми, за човековите права, цитирам, е, това разбират. Во превод, Суштината на спорот се Гоце и Самуил, но парафраза се прави сега преку човековите права. Моја теза е, Браво, те молам така говорим. теза е дека утреден, ако вака останат нештата, ако се прифатат овие бидејќи никој не е, не е точно дека е ВМРО против било кој народ во устав или против било кој народ, јас не сум, но сум против ваков пакет на уцени кој што нас не води на колење, долгорочно, бидејќи утреден, човеково право ќе биде, Нели ако иако и сега може истото да го прават, но утреден ќе стане човеково право да не се учи историја во која што за год се пишува дека е македонец. Туку ќе речеве молиме двојното гледиште да го имаме или тоа создава омраза кон нас бугарите, ќе кажат бугари. Ради. Или за втора светска војна и така натака така и така натака. Разве. Пала. Повели. Секи се, ти кажам ја за Румен Радев една од прва рака што сум ја слушнал. Ајде. Значи исто така во овој контекст и во политички во тој прав. Ме интересира, а, да од прва рака. Ајде. На блетски самит во во Блед самитот секоја пред... година. Не, не, пред Аха. време кога Заев е премиер и Никола Добро. Димитров е министър за надворешни работи. Добро. Сега ова сум го слушнал каде што на пример има ваков Муавец. требало да се притисне Бугарија, така било договорено со Ангела Меркел, со Макрон и така натаму. Требало да се притисне Бугарија да попушти, меѓутоа не било договорено средба со Радев, а Радев бил во Блед. Него е, биле нашиве таму, значи Заев и Никола Димитров во договор четворка и Ангела Меркел и Макрон. Оке. И седнуваат, има фотографија од таа средба, може да се најдат, да се види. И сега е, Меркел му вели на Заев, „Што е проблемот во суштина?“ И сега на, нашиве викат „Нема никаков проблем, покопај карактеристиките критериумите.“ Треба не е ние да влеземе внатре. Океј, okay, да. Значи се преговара, а, мислам се разговара, не преговара а со Меркелони, Добро. нели? А, кажуваат што е проблемот и го кажуваат ова ти што го кажуваш, ти што, што го јас што ќе го кажам исто така. Ние тука тројцата и си и многу луѓе имаме консензус по ставовите какви Македонија треба да ги има okay. кога разговара. Добро. Кога носи одлука треба да размислува, Добро. а кога разговараме за темата се слагаме. Слушам. Е сега и вика по Копенхаген критериумите ова што го бара Бугарија, не може вика да се да се исполни што бара Бугарија и кажуваат сега дека ние треба да кажеме дека Гоце е бугарин, дека не знам, Јане е бугарин, дека сите таму поред. Значи mm -hmm. во во тоа дека нашиот јазик е бугарски, дека ај сега вика викнете ми го Меркел рекла, викнете го Радев. И Радев доале и седнал на страната на нашиве, ама на страната на крај. Добро. И сега тоа како ми е кажено, вика, таква слика вика да видиш на председател на Бугарија, вика да седи вика во, во билатерално договорена средба помеѓу нас, вика тоа беше вика да, да, се гледа. И сега седи Радев и го прашува Меркел Радев. Што е проблемот вие што не можете да попуштите вика со Бугарија, вика што ставате вето. Со Македонија. Со Македонија, што ставате вето. Вика тие вика се повикуваат дека сме ние бугарски фашистички окупатор. На Меркели ја направи а, фората со... Да, бугарски фашистички окупатор се повикува дека во Втора светска војна сме ги окупирале, дека сме правиле злосторства, за... во името на Хитлер и така натаму, и така натаму, и вика... И сега и бараат вика да ги отвараме вика софиските архиви за таа работа. Значи, како нашата страна. Што не е точно? Што да, Не, не, чекајте сега. Се радев кажа. сега. Еве треба... сега котреба. Само коментирам јас со радев се карам Неса не со тебе. Не, не Добре. да ама сега, тоа е така пренесено, okay. може и не барале, може може да е, е став, принципиелен став. Ајде да ги отвориме мераз. Не, не, архивите. Раздвам, не се. Okay. Даде, да, добро, преговорите било така. Меркел му рекла: господин раде, вие не морате да ги отворите вашите архиви. Да не ги отворам ја моите во Берлин." Па да видите вие кој сте, на која позиција што сте правеле, вика како држава. И тука со а, Радев мо, а, моментот завршил, излегол вика излезете вика и преиспитајте ја политиката. Што сакам да кажам сега? Ајде. Со текот на, на времето. Од таа точка, тоа е времето на Заев која беше нивната позиција најрадикална. Кога во... госпото одеше. беше поженија. радикална позицијата на Бугарија. Добро. Од таа точка, до моментот кога ние ја усвоивме рамката со Брисел за преговори со Европска унија од тие барања ништо не остана освен промената на уставот Бугарите да се внесат во уставот. Не, се така. друго, не е така. Се е друго. Не е така. Сега Шест става, минути до крај, ве молам. Поентирам. Айде. Поентирам. Се а, се друго е во оние како ги викаат сега протоколи чуда врагови, каде што комисијата за историја Сите врагови се. Не, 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 не. Истори... историската комисија се оставена од паритетен број членови, така колку македонци толку бугари. Да. 14, 77, мислам дека. Да, да, да. Е, ама вика комисијата со консензус треба да донесе одлука за да. таа работа. И сега, скрос на крај поенти. Ајде. Работата е дека мојот став, и тоа сум го кажал сто пати до сега на јавни дебати, Добро. е дека дајте да го промениме уставот, да влезат хрватите, црногорците, бугарите и сите тамо што треба. Мрвежаните Но ве молам. Неба, да, да влезат во, устав, да ги продолжиме преговорите, како што стои со втора меѓу конференција, да ги отвориме главите. Ако дојде како што вика ВМРО дека продадена е utakmicava, нели? Ако дојде до тоа, Добро. Ние у секое време можеме да ги прекинеме преговорите, како што со секоја друга држава за различни прашања можеме да дојдеме до блокада. Но ретроактивно То... не може да го вратиме уставот, е... кој што ќе го даде механизмот е механизмот за... ова е, за... Ова е мојата визија делување... за следните 6 години до да влезот во Европска Орија. Но ретроактивно не може да го вратиме уставот, како што бил, што е механизмот преку кој што планираат да делуваат овие, кој што јасно ги кажуваат новите. Прости, не, не, Сотир, не, е, дали да... Не... е ова вака и дали, не, не, дали не, е вака? Ваквото... дали, ваквото, дали ваквото, дали ваквото, ајде да смениме луѓе, па ако не чуни, ќе се вратиме, е веќе виден филм со промената на името. Виден од мене во оној систем социјалистички кој бев младински функционер и политичар, во Бугарија во сојузна делегација сум бил, втор по ниво, кога бугарите забранија јас да зборувам на митинзи, а културна делегација ни беше да, се ми зборувал, Бора Чорба. Да. Бидејќи сум на крај ќе ја раскажам приказката после изборите кога ќе не викнеш, okay. ако не викнеш, сега при на метафора, да има да време моја, да одговори, ма. не сега го ставам во незгодно, наивно размислува за бугарите. Го кажав мојот пример пред 40 години што ми се случи во Софија, Варна, Бургас и така натаму. Okay. Значи, како што цвета и спасе не се дадоа на Осман Бек, а Осман Бек е метафора на турската империја. Цвета е на македонската убавина непокорната жена. Спасе е македонскиот народ кој ги истрапил пет века и не се подал со мали исклучуци кои ја смениле верата. Така и ние сега сакаме да бидеме спасе машките и цвета жените. Не сакаме на бугарите да и дадеме да не поробат бидејки три пати не окупираа, три пати се спасивме од нив, никако они не се административци и те молам, сприфати го ова најдругарски, размиси во кој конотација имаш кажено ова изјава дека цвета доброволно се дала, Волтер Вака рекол, го ислушал соговорникот и рекол, е сега сослушај го моето мислење, значи ја го давам спротивно од твоето и мислам дека македонската жена, пред да кажеме дека сама се дала на бегот треба да размислиме, бидејќи македонската жена е една од убавица жени во светот, на, и на патената, родила многу големи херои, сме избориле неколку револуции кои биле во прекин, ама континуитет, еве ке ка кажа македонско востание, Илинден, Асном, некоја опција и на Илинден и на Асном ги потргна да напри кеф на Грците сега сака на бугарите? Не. него го дозволува цвета и спасе. По, по минута, минута и пол за крај Ай, имам за двајцата. Соглед со на тоа дека за ова, за ова моја реплика што ја дадов на една емисија во, во сосема друг контекст, се зборуваше една година по социјални мрежи и не знам кој све не се... Со чекав да бидеме нак... заедно, па да се искажам. Цени го тоа. Да. Не сум да. те оговарал. Фала ти многу. Не сум да. те оговарал. Бидиките многу... цена... Да, ја на никого не враќам на, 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 хейт спич, на такви работи, не враќам заради тоа што ја не можам да сменам менталитет на народ и така натаму, нити имам амбиции тоа да го правам. Ама цвета не може да исто тебе да ти врати на хейт спич. но сега, но сега, сега ја сега ќе одговорам конкретно за да се Ајде. Нема мана да се Океј, океј, океј. Не, Тоа ќе okay. го Добро, важи. Тоа. тоа и мене ме тежи. Значи, не ме Повели... тежи. Контекстот не бил тој. Внимавај Македонија. Значи, прво вака. Кемал Ататурк имал неостварена љубов, влајнка да. од Битола, да што не ја давал ова. А и биле во врска 5-6 години, 7 и така натаму. Болено таа љубов се повлекува меѓу другото да се, ја, он се повлекува за да стане председател на модерна Турција, меѓутоа таа неостварена љубов оставила големи траги. И одете во Битола, и одете во Историскиот претдиви да, и така знам. убава, убава знам. значи. Значи, Љупчо Зиков знае и други работи од историјата. Коа реков во таа емисија која тоа го спомнав, контекстот беше дали ние можеме да зборуваме денеска за турско робство или за турски систем, отомански систем. Пет века не е робство, повторно ви кажувам тука. Пет... И не била Македонија само под тој систем, била и Србија, била и Грција, биле и Албанија, и сите во различни временски периоди се осамосталувале од тој систем, Македонија дури во тоа време не била ни Македонија, ја викале кара... кара... Румелија. Што правиме со Карпошово, е, сега. што правиме со Не, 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 има во станија, Кресна... и тоа го кажа во таа емисија, значи, ама и тоа сум го кажал, само не го вадат тоа. Е, сега, сум кажал ја, се, за сите во станија, борбата на македонскиот народ, за самобитност на Македонија е колку е турската е, турскиот систем на Балканот од 1400 година. Од таму е и, и, затоа ја, ја лично викам дека македонците не може да бидат ни бугари ни срби, И албанците веќе муваме да не правиме, ни грци муваме да не правиме, така? Добро. Како што на пример, исто како што македонците денеска се оспорени за својата етничка структура, вие земете отидете во Грција, власите се оспорени, ги викаат дека се грци, да кофони грци и така натаму. Така е. Значи, во Романија романците водат суптилна една Друга пропаганда, да. суптилна, ама у той правец. Сакам да завршуваме те Сакам да ви, сака, да ви кажам и денеска земете ги македонските народни песни. Симбиозата помеѓу македонскиот и турскиот народ и систем во тоа време е прикажана во македонските народни песни. Значи, јас дадов една хипотеза за цвета од аспект на тоа дека би можело. Е сега, ја ќе ви цитирам една песна. Ја излези стара мајко на пенџерето. Па да видиш кој помина. Ни помина стара мајко Осман Бегот. Умрев за него. Е сега, Таа песна е измислена од македонец. Преслушајте си, таа е композитор, текстописец е македонец. Контекстот и на македонска крвава свадба. Прашање е сега тоа колку сега да не навлегувам у тие работи. Тој е уметничко дело кое е правено во 20-те години на 20-тиот век. Така, предпоставувам тога е, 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 правено. Прашањето е врз основа на кои платформи тие. Ја не навлегувам тоа, тоа е една огромна културна придобивка на македонскиот народ и на македонската држава. Меѓутоа, натре мојот став не беше јас закажам да сега дека е, да ми простите сега да не употребам претежок збор, Те молам, Цвета била, немај. не, знам што. Значи, да. се гледа и од филмот, филмот е едно прекрасно уметничко дело, тоа е тоа, приказката е од сликува. Сега, ние знаеме понекогаш да видиме малку и по по нервозни кога правиме дела од тој тип и во тој дел, па сме го прикажале брутален системот за Крушевско востание исто така. Е, системот дефинитивно да. бил режим. <laughs> како 10-то и брутален. Имало не жари. Ја не жари. Те земале како Те молам. Дефинитивно да. бил брутален. Тој не бил брутален само за македонскиот народ, па, а, а бил, добра, бил брутален и за крушкиот. И за српскиот и за албанскиот. Чујте, okay. ке okay. ве okay. викам пак, ке викам пак за преспански. Не имам право ја за една реченица. Една, ако е реченица, те молите. Па не рече по и вистина, да, ама не, не, му ама. даваше е, рака, Айде, Сите политичари излегува пред на Народното собрание, седумте кандидати во председателската трка моментално се дружат со Народното собрание, тоа се избирачите. Тие ќе дадат мандат само на двојца во овој круг, само на еден во вториот круг, не следуваат парламентарни избори, ќе дадат абсолютно мнозинство на една партија, а една групација или левата или десната ќе победи на тие избори и тоа е суверенитетот Сите кажуваат што ќе прават за последните 4 години или повеќе, немојте да вадиме од контекст, кажете како ќе го решите прашањето, кажа. Многу прашања имаат, пресе се социјалните прашања, сиромаштијата, немаштијата, потоа се економските, финансиите, каде што тоа е експерт, дури потоа се евроинтеграциите бидејќи 4 години сме во НАТО не видовме нешто О, арно, да. али барем сме безбедни, признава мојата маленкост. А... Народот заседава и народот одлучува. Многу сакам 2 сати да јаме за емисија, но ако се променат правилата на игра ќе ја викнам пак се откако ќе почнат парламентарните. ајде 20 ентарните? секунди после јас 20 да завршувам. И нареди сотир убаво. Добро. Јас прво го славам европските интеграции во овој историски момент за Македонија заради тоа што си финансиски во uh, што... позиција си финансиски заради тоа што сголемувањето, сголемувањето на животниот стандард има има рамки во кои може да се движи во аспект на националната економија на нас ни требаат свежи uh, фондови кои треба да ја подигнат државата нагоре економија му, да, му, да крадиме и втора работа, му, работа втора работа што е моја теза две години три години четири години на назад што цело време неа неа разбираат некои моји опоненти кои дебатираме. Ние немаме капацитет во овој момент, зборам како држава, како општество, mm -hmm. значи да се бориме со организиран криминал и корупција со судски елити кои ги имаме сега во моментот. Ние можеме со тоа да се бориме ако влез ако тргнеме да преговараме со Европска унија и ако ги отвориме кластерите, каде што ќе не принудат Да тоа го правиме. Не бе, ајде да платиме вот суди од Шведска да. нека дојдат и нека работат. Не мора историјата да минуваме за тоа. Ме молам да завршуваме. Бугарија падна и, на тој испит? Јас за крај. Добро, се извинувам. Океј, okay. морам да цитирам една песна чисто за да направиме поента. И во врска со ова што ти го кажа, трнавме од изборите, дојдовме до едно од прашањата кои што ќе бидат актуелни и во текот на изборите, но најдоброто е што имаме избор. Некои луѓе не некогаш немали избор и не, јас не сакам ние да велиме дека денес немаме избор. За три различни работи изборам. Прво за изборите парламентарни и председателски дека имаме избор. Некои луѓе за оние во минатото кои што тип, го нарекуваш организиран Систем, на мала вели, сега имаме избор и трето и трето а, не сакам ние да велиме неам избор во односите со Бугарија и за крај јас да ти цитирам една песна Селим вели ајо тука Димче Могилче ајо тука Куче Каурско жената ги ти ја украдам далеку ќе ја однесам во ќе ја потурчам. а Димче Могилче му вика ајо тука Селим ефенди ајо тука Куче Касапско кожа да ќе ти одерам наплевна ќе ја обесам тапан ќе ја направам имаме ние песни за секоја Пригода. Бидејќи се, се на... и ВМРО има турски парт, во коалицијата. сега. А треба, а, дали тоа да, значи? не, не, глупости. глупости. Се глупости па, не имаме се многу лојален дел од народот во Македонија. Најлојалниот. Анекдота да ви кажам. Никој ниту еден турчин не рекол не треба да учиме дека год се губиле османлиите, бидејќи тоа нас не навредува како народ и затоа ние ќе ви правиме проблем. Јас сум во Влашко Малово кочени со турско мало и со турци се живеа. Јас сум во да, растен. Турците так, се одлазни со реалните граѓани на Република Македонија. Се разбира дека да. Апсолутно дека со, да. Турци, и имаме гости, ки имаме гости од политичките представници на турците. Фала ви луѓе на муабетот. Ти благодариме тебе. Не знам колку ќе ми остане стендапот ќе го снимам до прва, мама ќе биде многу брз, да. Но не се, ова е веќе официјално крајот на емисијата. Ради правилата мораше да трае пократко, ако правилата се променат ќе трае подолго и повторно во исти состав или и плюс проширен, мене ми беше Не знам, интересно. Любчо Зиков, Сотир Костов, благодарам. Благодарам и што останате со нас до самиот крај и се гледаме утре по 22.30. До тогаш, гледате, слушайте, размислувајте, анализирайте, излекувајте собствени заклучоци. Добранок, македонио главата горе.